Благодарам. Има збор господин Макрадулијани, повелете. Благодарам, почитувана потпредседателке, господине заменик министер за образование. Без разлика што неколку пати од пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз беше истакнато, вие се уште имате дилема дали имаме ние предлог. Да, предлогот е таков како што постои во цел свет. Екстерното оценување се знае за што служи. Не постои земја во светот во кој што екстерното оценување служи за казнување. Ако не знаете, еве да ја носам екстерното оценување во Словенија, една анализа и да ви ја дадам. Ќе прочитам само дел од овде. Значи, екстерното оценување, прво таму е тајно и оценките се разговараат на родителски час помеѓу учениците, родителите и наставникот. Има 3 цели екстерното оценување во Словенија. Само евалуација на училиштето, планирање на наставниот процес, подделни наставни предмети во подобрување на знаењата, откривање на причините за пониските резултати. Наставниците има за цел да ги дефинираат задачите, да ги усвојат наставните стратегии, да ги планираат активностите за учењето врз основа на резултатите, да прават споредби меѓу училишното и екстерното оценување и нивното влијание врз идната работа на училиштето, да го подобрат квалитетот на својата работа и квалитетот на знаењето. И се разбира, екстерното оценување, учениците и родителите ги користат резултатите за да прават споредби на резултатите на ученикот со оние на неговите врсници и други ученици во Словенија, да ги идентификуваат индивидуалните образовни потреби, да вршат вреднување на напредокот на учениците, да ги идентификуваат слабите страни во знаењето на учениците. Значи, ова е стратегија од Министерството за образование на Словенија, можете да ја земете и да видите. Не постои систем во светот во кој што ќе се користи екстерното оценување за некој да добие поголема плата, а некој да изгуби работа. Зашто, господине Сафет Незири, вие кој ќе се вратите како професор во историја, не дај Боже, директор да ви биде, не знам, да не кажем некој друг колега од некоја политичка партија. И зошто да го изгубите вие вашето работно место? За одлука што сами сте си ја донели. Потоа, екстерното оценување во нормалните демократски европски држави, колеги пратеници, се прави не секоја година, туку се прави кој ќе завршите трето, шесто, девето, за да има смисла на циклусот на образование што го имате, дали е добар или не, дали наставните програми се добри или не, или дали одговараат на она што се случува денес. Денеска имаме ситуација во која што за лектира во прва година, вие сте заменик министер од ДУИ, во кој што се бара едно од лектирите за прва година е да прочитаат едно од Евангелијата од Новиот Завет. Тоа е одобрено вака во едно мултиетничко, мултиконфесионално општество и држава како што е Македонија. Зошто дете што или родителите се атеисти или се од муслиманска вероисповест или се од друга, не е битно, да имат задолжителен лектира во прва година едно од Евангелијата во Новиот Завет. Или тоа така служи за овие верниците од ВМРО ДПМНЕ само. Господине Сафет Незири, овде во вашиот предлог на закон зборувате за бесплатниот превоз, видовме дека тој колабира, зборувате за интернатот. Еве, кога бевне во Штип, придоа родители, ме замолија да пренесем. По нивно тврдење, месо во интернатот последен пат виделе децата на 4 април 2012 година. Од 4 април нема влезено месо за тие ученици. Наместо 30 на еден спрат се 50, со еден туш, 3 вециња и 4 тоалета. И во таков интернат вие предлагате законот децата што од околу демек бесплатно ги носите да учат во Штип и за жал родителите секојдневно ги возат до околните места. И наместо да се справиме со реалните проблеми кои што го тиштат и ученикот и родителот, вие влегувате во една авантура која што никаде ја нема на белиот свет. И во демократските, и во недемократските држави.
Вие денеска го започнуваат средното образование или во конкурсот заради одлука ваша. Например, не мислам дека тоа вие сте го направили ако сте професор по историја. Дополнителни поени при уписот носат единствено македонски и историја. Зошто да не носи за гимназија физика, хемија или биологија? Значи човек што има прв, што е на надпревар технички, не добива дополнителен поен при уписот во средно, при конкурирањето во средно образование. Единствено се вреднува историјата и македонски јазик. Зошто? И која е историја? Значи има толку нелогичности, значи да се направи дека тоа се единствените релевантни предмети за во гимназија, а сите овие физики, биологија и хемија да ги елиминираме, за да погрешно практично ги насочиме и децата што ќе учат. И тоа се создава погрешна слика. Јас не сакам да правам градација помеѓу предметите, ама ќе се сложите дека полагањето на тест и оценувањето на математика и на друг предмет не е ист. И не може да биде вреднувано исто. И учинокот на професорот, и учинокот на ученикот, и знаењето што ќе биде покажано. Јас тука не сакам да зборувам имале трема, немале трема, знаење, незнаење, сум видел милион луѓе што полагали испит. И тие што се тресели, тие што не се тресели, тие со ливчиња и без ливчиња. Мислам, тоа е, сите го знаеме. Тоа не може да биде предмет на анализа на законот. Ама не сум видел држава во која што ќе го наградите професорот затоа што најмала разлика има помеѓу оценката и она што е добиено на едно тестирање годишно. Во самото образложение вие велите во други земји се прави континуирано. Да, се прави континуирано, а не еднаш. И во датум некој во мај месец, тогаш пред крајот на учебната година. И како велите, ќе се пресмета средна оценка меѓу 4 и 5, што ќе му заклучите на ученикот во свидетелството? Кај го пишува тоа? Пачков кај го пишува тоа? Добро. Значи треба да го интервенираме тоа, бидејќи тука во законот не го пишува сето тоа. Значи, ние сме против импровизација која ќе направи штета на сите во Република Македонија. И тоа што господинот Митре Велјановски го зборуваше е општ заклучок меѓу сите. Тројка, Митре даде еден пример со двојка. Тројка ќе биде најчеста оценка, јас ви тврдам. Дека тој сигурно на тестот бар за тројка ќе каже. И што ќе стане тоа? Тој ќе добие 20% поголема плата професорот, а ученикот ќе биде без знаење. Една од задачите, го имате исто тоа на сајтот господине заменик министар за образование, за стратегијата 10 годишна за развојот на образованието од 2005 до 2015 година. Ние, како образование, сме го изгубиле клучот, а тоа е да кај учениците да извлечеме креативност, иновативност. Не постои исто во свет случај каде што сите наставни предмети се одвиваат на компјутер. Ма не постои тоа. Вие не можете да ја разбудите креативноста, иновативност, имагинацијата кај младите луѓе, ако само тој го ставите на компјутер во кој што тој, заради системот што е лош, небезбедно пребарува по забранети сајтови. И може да биде жртва на детска порнографија или на друга злоупотреба. Мора да има интерактивен однос помеѓу ученикот и учителот или наставникот, зборувам во двата рода, мислам да не да бидам погрешно сватен, за да креира креативност или разбуди креативноста кај ученикот. Денеска ќе бидат роб учениците на овој закон за платата на наставниците. Заради поголема плата да добие, жртва ќе бидат учениците, а со тоа и општеството. Затоа што ние сме единствена земја во светот во кој што има 23 правни факултети. Каде што не се креираат факултети врз база на пазарот на работна сила во државата. Туку ајде 23 правни факултети. И што ќе правиме после?
Знам дека кога ќе се промени власта, правниците ќе имаат многу работа, ама добрите адвокати, нема таа сите тие што ви завршиле со 6 просек да ги зимате да ве бранат. Ама на Македонија и треба кадар стручен врз база на потребите на општеството, а не на сила да се завршуваат работите. Благодарам. Благодарам. За реплика е пријавен господин